Првиот уписен рок на Битолскиот универзитет заврши за прв циклус на студии. Вториот уписен е на 1 и на 4 септември. Вратите по втор пат ќе ги отвори повторно правниот факултет за идните матуранти. За прв пат, откако извршува функцијата декан на правниот факултет, е во на програмата на Тера телевизија е професор доктор Горан Илеќ. Добро дојдовте на програмата на Тера. Добро најдов и ви благодарам. Како што кажав, значи заврши првиот уписен рок, на први и на четврти е вториот уписен рок. Зошто идните матуранти да се одлучат да студираат на правниот факултет, што е она што ве прави различни од конкуренцијата? Благодарам на прашањето и благодарам на вашето доаѓање на нашиот факултет. Па да, можам да кажам дека една од главните понуди на нашиот факултет е тоа што за разлика од останатите факултети, правниот факултет на студентите кои што ќе запишат и кои што ќе завршат, им нуди секако стекнување на знаење и вештини кои што нив ќе ги направат бидат одржливи како индивидуи. Или онака народски кажано, правниот факултет нуди стекнување на занает, бидејќи секој оној кој што ќе заврши правниот факултет, во иднина може да биде независен, во смисла може сам да се само вработи, а денес знаеме дека вработувањето на горливите проблеми, горливите прашања на секој човек поединечно во државата, од тие причини сметаме дека на ваков начин кај секој кој што завршил правен факултет има надеж да се само вработи, да работи, да твори и секако да биде самоодржив како поединец. Што значи, можеме да го сведеме и на тоа разговорот, но од друга страна, она што го добиваат сите студенти запишани на нашиот факултет, тоа е стекнување на знаење од областта на правото и другите сродни научни дисциплини, секако политичките науки, економските науки, социологијата и така натаму, кои што им даваат дополнителна, да кажам, импут во проширувањето на нивните хоризонти. Бидејќи студирањето на факултет не е само просто земање година за година. Тоа мора да има и да вроди со определен бенефит кај студентите. Сепак сме академска средина, а секако академска средина и академската заедница треба да бидат препознатливи по широкоградоста, отвореноста и она што значи нудење на ширине на погледот. Тоа е многу важно за секој развиен општество, кое што нормално имплизира на развиена држава во секоја смисла, не само во економска смисла, туку и во цивилизацијска смисла. Од тие причини сметаме дека знаењето кои што ќе остекнат идните студенти на нашиот факултет дефинитивно ќе можат да не само да го абсорбираат во себе, туку истото ќе можат да го искористат и по дипломирањето, стекнувајќи паралелно на тоа и вештини кои што значат препознавање и практикување на правото во пракса. Кои студиски програми ги нудите оваа година и за која студиска програма најголем интерес? Добро, за оваа година конкретно нудиме една студиска програма на прв циклус студии, тоа на додипломски студии, нудиме студиската програма за правни студии, таа со време трае од 3 години. Исто така, нудиме студиска програма на втор циклус едногодишни студии, со чие завршување студентите се стекнуваат со звањето дипломиран правник. И нудиме последдипломски стручни студии од втор циклус со време трајање од 2 години или 4 семестри, со чие завршување студентите се стекнуваат со назив магистер по право. Исто така, тоа се овие видови на студиски програми, но во делот на правните студии, се сите, само различни модели. И исто така имаме на располагање и трет циклус студии или докторски студии по меѓународно право и меѓународна политика, на кои што се уште имаме студенти, односно докторанти, кои што се прикрај со докторските студии, а кои траат 3 години. Така да можеме да кажеме дека она што се нарекува базични студии во делот на правото ги поседуваме кај нас. Бидејќи на втор циклус студии, после дипломски студии, нудиме 3 модули на студирање. Односно, тоа е модулот по меѓународно право, модулот по граѓанско право, модулот по казнено право. Инаку, креирањето на овие студиски програми и конкретно овие тематски области или овие модули ги избравме, бидејќи тие се основните столбови на правото како наука, како дисциплина. Во текот на оваа година, секако морам да бидам оптимист, бидејќи презов и одговорност да направам сериозна промена на правниот факултет во негово унапредување и подобрување, ќе влеземе во иницијатива за акредитирање и активирање на уште една студиска програма од сродна област, секако, покрај правните студии, но за тоа ќе зборуваме наредната година, која откако ќе заврши целокупната постапка, се со цел на студентите да ми излеземе во пресред со поголема понуда за секој оној кој што да може да се препозна или да се идентификува со понудата на нашиот правен факултет.
Кажавте вие и на почетокот дека горлив проблем е вработливоста. Значи, општото мислење е дека студентите дипломираните кои што дипломирале на било која високообразовна институција која што функционира во рамки на Битолскиот универзитет, па и на другите универзитети, тешко си го наоѓа своето место на пазарот на трудот. Мислењето е дека тоа се должи на слабата, многу ниското ниво на пракса кој што го има во изминатите 4 години додека стигнат да дипломираат студентите. Добро, тој проблем е повеќе околности или повеќе фактори кои што влијат на тој проблем, но во секој случај, она што мора да се спомене е дека со завршувањето на правниот факултет и конкретно зборуваме за Битола како еден регионален центар тука, град во кој што има основен суд, апелационен суд, основно вишавно обвинителство, канцеларија на народен правобранител, преку стотина регистрирани адвокати, извршители, нотари, и други нормално професии или институции кои што задираат директно или индиректно со правото како такво, има простор за вработливост, но секогаш остадува она најважното, бидејќи секогаш кога имате вие како да кажам, некоја надеж дополнителна дека и да не се вработам во јавно или во државно како што ние популарно рекуваме, или во леко приватна компанија, во најмала рака можам да се занимавам со приватна правна пракса самиот. Во најмала рака дали тоа ќе биде преку полагана правосуден испит и влегување во светот на адвокатурата и така натаму. Од тие причини она што се што дипломата стекната на овој правен факултет ја нуди баш таа амортизација на нормално, таа е борба кај сите. Да. Секој заслужува и секој пустав на Република Македонија треба да биде вработен. Секој има слободан избор на работно место, има право на работа. Но на ваков начин вие обезбедувате некој амортизација кој што ви дава надеж дека вие сепак може да работите пак по вашата професија. Во однос на практичната настава, можам да кажам барем сега за следната академска година и за годините кои што доаѓаат дека максимално ќе се вложам, јас и мојот тим, во пронаоѓање на модели и начин тоа да биде организирано. Значи, тоа не може да се сведи само на индивидуални случаи, на изолирани случаи. Бидејќи тоа мора да биде дел од генералното функционирање на факултетот. Нам ни се најважни студентите. Ние секогаш го зборуваме тоа. Ние немаме проблем со ако имаме мал број на студенти. Ние сакаме да имаме голем број на студенти. Бидејќи така што повеќе студенти имате, духот на факултетот е посилен на таков начин. Кога вие држите предавање пред стотина студенти, чувството во тој амбиент да држите предавање е навистина незаменливо. И енергијата која што ја дава студентите и преку нивната амбиција и ентузијазам дополнително придонесува во развојот на факултетот. Јас на таков начин ја проектирам таа ситуација. Практичната настава секако дека ќе добие специјално место во тренувајќи од оваа академска година кој што се уште не е започнато. Како досега се реализира, како ви е планот да ја реализирате еве од почеток? Досега практичната настава се организираше преку соработка со основниот суд, апелациониот суд, со адвокатските канцеларии, со канцелариите на извршители, нотари од Битола и регионот, бидејќи ние имаме студии во Кичево и во Струга, тоа се однесува на сите три места. Значи ги користевме расположливите ресурси во институционална смисла кој што ни ги нуди просторот, а нуди доволно Битола плюс е апелациона подрачје и од тие причини е поголема можност во Битола тоа да го практикуваме. Тоа имаме преку доаѓање, гостување, пример на различни експерти од определена област, кои држат предавање, пример, или комуникација со студентите. Но, се до тоа, зборувам зошто за наредната година, бидејќи тука сме во план кој што во најбрзо можно време ќе биде реализиран, веднаш, можно да кажам, со стартувањето на годината, е формирање на две единици на нашиот факултет, организационни единици, тоа е една центар за научно истражувачка работа, кој што треба да е силен импулс во научно истражувачка дејност на факултетот и неговата меѓународна препознатливост како таков, работа е на меѓународни проекти, формирање на проектни тимови, значи организиран начин на извршување на научно истражувачката дејност на факултетот. Бидејќи досега била индивидуализирана секој професор поединечно, како што е случајот на најголем дел од факултетите во државата, но сега сакаме да дадеме на нов тон, нова димензија на сето тоа, да се обидеме тоа да биде на организиран начин и да биде поефикасно и да има поголем бенефит и за вклучените во тие процеси и за факултетот секако. Во однос на практичната настава, тука ќе формирам правна клиника. Преку правната клиника е замислено, како што кажува самиот збор, значи има клиничко образование, значи практично образование, преку нашиот настан со работнички кадар ќе биде во директна релација со студентите и со она што би се нарекло реален свет, значи јавните институции, приватните компании, невладините организации, другите институции кои што нормално ќе имаме заемен интерес да влеземе во соработка и нормално каде што студентите ќе работат на практични прашања.
менторирани и водени секако од наши наставни соработнички кадар во работа на овој факултет, се со цел да можат уште додека студираат тие да имаат да влезат во контакт со правото како пракса, не со правото само како знаење, како наука, и сметам дека и тоа ќе го расшириме не само на студентите, туку имаме тука концепт тоа како да го расшириме и на поширок круг на заинтересирани, кои што би можеле да дадат свој придонес во тоа или да ги користат услугите на овој, така да речем, на овој факултет, бидејќи тука дефинитивно има многу можности кои што ние сакаме да ги искористиме, а ги имаме идентификувано. Значи квалитетот зависи сепак и од соработката со надворешното обкружување. Како вие тој план? Апсолутно. Она што е приоритет е соработка прво и основно со еснавските организации, организациите на или сдруженијата на адвокатите, на нотариите, на извршителите, значи на правниците во пракса, бидејќи со меѓународната соработка. Секако со меѓународна соработка во моментов е водиме доминантно преку Erasmus Plus програмата и преку CEPUS програмата. Тука морам да се пофалам, бидејќи досега Правниот факултет имал во два наврати гост од Полска, двајца студенти во различен временски период и еден професор од Полска исто така. Ја споменувам Полска бидејќи со нив имаме исклучително билатерален добар однос и ги користиме бенефитот на Erasmus Plus и на CEPUS, конкретно програмите. Конкретно блискоста е помеѓу нашиот факултет и Центарот за Европа при Универзитетот во Варшава. Овие се релации кои што се генерирани благодарение на вклученост на нашиот универзитет во Erasmus Plus програмата и секако имаме и релации на билатерално ниво, имаме најава за комуникација за воспоставување на соработка со Институт за друштвени науки или општествени науки од Белград, со Правниот факултет Бања Лука, имаме комуникација со професори од Универзитет во Анкара за воспоставување, тоа е интересно бидејќи иницијативата за соработка со универзитетот со професори од универзитетот Анкара се базира на нивото потекло од Битола. Уште кратко, која е вашата порака до идните студенти кои што се наоѓаат пред избор, животен избор? Мојата порака е да го изберат нашиот правен факултет, тоа нескромно можам да го кажам, бидејќи дефинитивно ќе се навратиме на почетокот со завршувањето на правниот факултет, вие стекнувате знаење кој што вас ве прави да бидете независни и слободни индивидуи понатаму, а тоа е клучно и за развојот и на секој индивидуи, но и за развојот на општеството и секој ќе може многу едноставно да се најде местото под сонцето. Јас сум благодарен за гостувањето на програмата на Тера телевизија, се гледаме во наредна прилика. Благодарам и вас многу.